Своето име и сликите од Facebook профилот ги видела покрај интернет огласи на кои стоело дека нуди секс. 42-годишната Силвана Димитриевиќ во редакцијата на Канал 5 се пожали дека со ваков проблем се соочува со месеци. Покрај лажните огласи вели дека читала постојано за себе дека е проститутка, дека има најразлични болести и секакви други навреди. Се сомнева и кој се представува во нејзино име. Смета дека тоа е бивша девојка на поранешен партнер. Нуди во моје име секс средби со муштери, док ме напаѓа, ме фали, значи не знам каков мозок е. Бев ставана и гола, значи мојата глава, а надоле друго тело. Значи беше ставена и гола слика, која што не е моја телото. Монтажа? Монтажа, да. Еднаш пријавила во дирекцијата за заштита на лични податоци, но иако тие го решиле проблемот и ги тргнале сликите, злоупотребите и навредите не престанале. Вели и полицијата е информирала за овој проблем. Девојката дали е викана од полициска станица Бит Пазар, не знам. Значи, сакам да се преземе од властите, пошто ме шутка од врата на врата. Бев и пријавував и молев, значи, и со адвокати бев, и во јавно обвинителство, секаде кај што допре мојата рака. Силванка вели морала да го смени и телефонскиот број, бидејќи на почетокот постојано и се јавувале луѓе кои го гледале огласот и објаснува дека сето ова тешко го доживува незиното семејство.